Општина Киселавода на средба која е закажана за четврток ги повикува сите невладини здруженија, граѓански организации и здруженија, културно-уметнички друштва, а целта е да се слушнат барањата и потребите на овие субјекти, за истите да може да бидат испланирани и вклучени во буџетот за 2019 година, кој во моментов е во подготовка. Општината упатува повик и до сите спортски субјекти лоцирани на оваа територија, клубови, здруженија, организации, да ги презентираат своите потреби и барања пред градоначалникот Филип Темелковски, бидејќи, како што е планирано, во буџетот ќе бидат издвоени средства за унапредување и развивање на спортот, како еден од приоритетите на оваа локална самоуправа. Од општината информираа дека веќе е завршен циклусот посети на сите месни урбани заедници на градоначалникот Темелковски и неговиот тим, на кој граѓаните имаа можност директно да ги истакнат своите желби, барања и проблеми, што се под ингеренции на локалната самоуправа, а со цел навремено да се интервенира за нивно решавање. Идеите, предлозите и реалните барања презентирани на средбите, како што наведуваат од општина Киселавода, се ставени на листата со приоритети на општината и ќе бидат темел при формирањето на буџетот за следната година.